Членовите на Програмскиот совет на МРТВ и на Комисијата при Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги да си поднесат оставки. Побара министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски. Апелирам на нивната лична доблест и бред за храброст да поднесат оставки. Да дозволат медиумските реформи да се случат во Македонија. Да дозволат политичарите и сите политички партии да ги тргнат раците од медиумите. Да дозволат отворена и транспарентна постапка, по која што јавно, со име и за презиме, и со лице, и тие самите ќе може да аплицираат. Се почна со поднесениот 9-ти амандман од страна на опозицијата, со кој во измените на Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги се предлага покрај невладините организации за кандидатите за членови на Програмскиот совет на МРТВ и на Комисијата при АВМУ, мислење да даде и Асоциацијата на приватни електронски медиуми. Тоа не беше прифатено од министерот Манчевски со објаснување дека е наведена конкретна асоциација која со предлог законот не е ограничена да биде вклучена со препорака за кандидатите. На тоа реплицираше подносителот на амандманот Никола Мицевски. Рече дека власта тоа не го прифаќа зашто во составот на МРТВ и во комисијата на АВМУ сака да вклучи свој партиски кадар и дека последниот пример со доделените тендери преку Фондот за иновации зборува за тоа како работи таа. Сте фатени со спуштени панталони, колеги пратеници. Спуштени со спуштени панталони и не знаете како да се одбраните затоа што нема одбрана. Актуелниот состав на МРТВ го бранеше Димитар Стеванандже од ВМРО ДПМН, прашувајќи ги членовите на комисијата од власта кој се меша во работата на јавниот сервис, на кој јавноста, како што рече, видела пропаднати прослави низ Македонија за поканата за НАТО и за почетокот на преговорите за влез во Европската унија.